Граѓанското движење за одбрана на Македонија вечерва организира граѓански собир овде во Неготино. Граѓаните маршираа од штабот на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН се до градскиот плоштад. Која ќе биде пораката која што вечерва граѓаните на Неготино ќе ја испратат од овде од плоштадот во Неготино, ќе дознаеме од мојот соговорник Никица Танчорова. Никица, која е пораката која што вечерва жителите на Неготино ќе ја испратат? Пораката која ја испраќаме е една единствена политичка развршница на вештачки наметнатата криза од страна на Социјалдемократскиот сојуз. Верувам дека успешно ја испраќаме оваа порака, бидејќи народот кој стои зад мене добро знае што прави, народот кој стои зад мене знае како се бранат боите на собствената земја и знае што значи чувство за истата. Студио исто така денес овде во Неготино и граѓанската иницијатива протестирам организира протест. Тие маршираат од полициската станица во Неготино се до локалната самоуправа. Најверојатно како и вчера, така и денес ќе фрлаат собои кон зградата на локалната самоуправа.